Во првиот дел од емисијата разговарам со Лазар Ѓуров, универзитетски професор, основач и главен консултант на Институтот Симбиотика. Господине Ѓуров, добре дојдовте во нашата програма на Bloomberg Adria за прв пат како наш гостин. Добре ве најдов, фала за можноста и многу ми е радост што ќе зборуваме за толку важна тема. Професоре, се менува во овој динамичен свет, особено еве и со новите технологии, нови времиња и така натака. Во вакви услови, кои се карактеристики и квалитети на современиот лидер, односно на што треба да им биде фокусот на лидерите на компаниите денес? Она што е клучно во моментот, како што кажавте во самата најава, е дека треба да се случи промена на лидерскиот стил. Она што во моментот е клучно од едно авторитетно лидерство да се влезе во колаборативно лидерство, односно лидерство кое што потикнува соработка, кое што потикнува градење на тимови, кое што ги вклучува вработените на ниво да бидат учесници, а не само извршители. Клучна компонента која што е важна да се случи тоа е присуство на емпатија и емоционална интелигенција, разбирање на тоа кои се вработените, како да се поврземе со нив, како да изградиме доверба, како тие да се вклучат, не само да доаѓаат на работа бидејќи треба да дојдат заради финансиите што ги земаат, туку да препознаат значење во тоа што се прави, да нивните внатрешни психолошки потреби се задоволуваат низ работното место, да добиваат чувство на прифаќање, чувство на самореализација, чувство на давање на признание. Така да, ако лидерството претходно било базирано на имаме лидери следбеници, денеска тоа треба да биде лидер и лидери. Лидер кој што е главниот, кој што ја води компанијата, има најголемата одговорност, но од луѓето бара да се вклучат целосно и во една колаборација да ко-креираат. Да не биде задачата дадена од озгора, туку заедно да ја направиме, дури поможно да се остави и вработените сами тоа да го постигнат. Така да, од лидерите се бара поголема емпатичност, поголема емоционална интелигенција, промена на стилот во насока на правење на колаборативна атмосфера и тука би го заокружил одговорот во насока на лидерите, ако порано биле фокусирани да изградат компанија која што ќе ги извршува задачите, денеска лидерите треба да се фокусирани да креираат организацијска култура, атмосфера во компанијата, вредности, начин на размислување, однесување и вклученост, да вработените посамостојно ги извршуваат задачите. Фокусот е на поврзување, разбирање, вклученост и создавање на култура во која што вработените се чувствуваат вклучени и даваат максимум од себе. Кои се тука предизвици? Сето тоа убаво звучи, сите да се вклучени и така натака, меѓутоа ова хоризонтално уредување не секогаш функционира во пракса, особено за носење некои клучни одлуки. Како лидерот да не стравува да ја изгуби моќта во својата компанија, организација и така натака? Отлично прашање и тоа вообичаено се случува во пракса. Тоа што е важно да се знае дека постојат модели како да биде поставено одлучувањето, така да може да биде демократски процесот на дискусија, а одлучувањето сепак да биде одобрено од лидерот. Во одредени ситуации тој може и целосно да го остави демократски. Клучно е за луѓе кои што не е најблизок демократскиот или партиципативниот тип стил на лидерство, да не ставуваат дека тоа значи дека целосно ќе изгубат контролата. Постојат форми во кои што тие можат да прават комбинација меѓу едното и другото. Но она што е клучно за да се случи ова, не е да го да направиме вештачки лидерски стил. Значи, една од важните работи е да рачистиме со себе како гледаме на луѓето со кои што работиме. Дали ние се гледаме дека ние сме алфа, ние знаеме, они не знаат и ние треба да ги водиме, но ако во основа лидерот верува во потенцијалот на своите луѓе и знае дека тие можат, не заради што се попаметни од него, дури може и да се попаметни, тоа воопшто не е, дури познати лидери го имаат кажано, не е моја задача да знам се, моја задача е да соберам луѓе што знаат повеќе од мене и да ги ставам заедно и научат како да работат заедно. Зборот ми е, важно е да веруваме во потенцијалот на луѓето и да им дадеме простор тие да се реализираат. Лидерот не поранешната парадигма на лидерство е јас знам, другите не знаат, јас ги водам, тие ме следат.
Сегашната парадигма на лидерство е сите знаат, треба да и се даде простор и моќта лежи во ко-креирањето. Јас давам идеја, таа идеја се дискутира, се надополнува, некој дава негова сугестија. Она што ќе помогне за да лидерите тоа го направат, да размислат и почнат да веруваат дека луѓето имаат потенцијал и почнат на луѓето да гледаат како на некој што може да донесе перспектива што јас таму од озгора, некаде на хиерархијата, не можам да ја видам. Продавачот на терен сигурно подобро го знае пазарот и може многу лесно да ни каже дека да, супер е стратегијата, но пракса нема да функционира заради ова и ова и ова. Така да тоа што може да и помогне на лидерите да го направат шифтот е да почнат малку повеќе да веруваат во вработените, во нивниот потенцијал, да ја дадат шансата, при тоа да си воспостават механизми дека за одредени клучни одлуки тие сепак ќе си го задржат правото да ги одобрат, да ги променат и така натаму. Дополнителна работа што треба да се напомене тука, за да се случи оваа промена на стилот на лидерство, лидерите морат да се вооружат со нови вештини. Ако претходно било јас ти делегирам, ти извршува, сега јас треба да знам да фасилитирам дискусија. Треба јас да менаџирам вработен кој што ако му кажам дека не му се согласувам со идејата, можеби ќе се вознемири. Треба јас да можам да го исхедлам тоа, да најдам начин како да го вратам назад, да му ги издуплирам емоциите, да емоционално работам со него за да он остане во тимот и сепак се вклучи во реализацијата на идејата. Така да овој нов тип на лидерство бара вештини што лидерите треба да ги развијат кај себе и вообичаено тоа се случува. Тие пробуваат, ама ги немаат вештините и се враќаат назад. Покај овие вештини кои што треба да ги стекнат, треба да их би рекла мајсторија за нивна примена поединечно, индивидуално. Од тој аспект што се е предизвик за бизнис лидерите во имплементација на новите трендови, меѓутоа во индивидуализмот, нови генерации, млади, различни возрастни групи, особено кај нас е едно мултикултурно општество, различни култури и така натака. Првиот предизвик со кој што се соочуваат лидерите да воочат дека од нив се бара да направат промена. Значи, она што е важно, луѓе што дошле на позиција да бидат некаде на позиција CEO или раководител или директор на некој оддел, се луѓе кои што стигнале таму затоа што нешто добро прават. Значи, тие таму се затоа што до сега начинот на кој што работеле бил добар. Но тоа што е интересно во периодов е дека заради брзиот раст на технологијата, кадрите со кои што работиме, човечките ресурси со кои што работиме, се со различен софтвер, со различен спам на внимание, со различен начин на функционирање, со различен модел на мотивација и дека тоа што во моментот е важно да сватат дека мора да успеат да влезат во состојба на, па веројатно ова што јас до сега го прави веќе не функционира. Тоа е една болна точка до која што треба да дое некој што тоа на што треба да гледа сега дека не му функционира, а го донело до тука, треба да си го признае. Влегувањето во знам дека не знам е многу важна позиција и тоа е и добра основа за добро лидерство, зашто на англиски терминот е humbleness или скромност, скромноста и понизноста и тргнувањето од тоа дека да, јас знам многу работи, ама не знам се, ќе направи да отвори простор да луѓето се чувствуваат попризнаени, поприфатени. Така да еден од главниот предизвик е да дојдеме до точка дека можеби не знаеме, да се отвориме кон тоа дека не знаеме. Еден од предизвиците е како може вака, посебно со новите генерации. Значи, не разбирам како може да ми каже така, како може да после 2 месеци праша, а добро, кога е покачувањето, што треба да направам за да добијам нова позиција. Тоа што треба да сватиме дека порано луѓето живееле во недостаток и биле подготвени да работат многу. Денешните генерации знаат дека живеат во изобилие и тие знаат дека ако нема у твојата фирма ќе има у другата и просто или ќе ми дадеш јасен модел како јас ќе напредувам или јас нема да седам овде со години. Методот на мотивација наместо пуш ќе ти се закана, пул треба да те инспирира. Така да предизвикот главен на лидерите е да сватат дека софтверот кој што они го имаат во моментот не е целосно функционален, не значи дека
се не функционира, туку има аспекти што треба да се подобрат и да почнат од ново. Прифаќањето ми се чини на новото време, на новите предизвици, на новите човечки ресурси, некогаш ги прави да тие влезат во отпор, и ако го совладаат тој отпор, сигурен сум дека, пошто станува збор за луѓе кои што се таргет ориентирани, кои што сакаат да постигнат успех, ќе го најдат и начин. Професоре, од тој аспект, каква е тенденцијата и на компаниите и интересот да користат обуки, консултантски услуги во оваа насока? Колку македонскиот бизнис лидер е свесен и желен за промени? Зависи од тоа колку има тенденција да трпи мака. Тие што се измачиле доволно и виделе дека обидувајќи се да направат нема ефект, побаруваат помош. Тие што се отворени да слушнат од други кои што веќе биле и научиле ќе примаат помош, но во исто време треба да сме свесни дека предприемачите се луѓе кои што имаат силна самодоверба и кои што стигнале од таму со својата самодоверба, и многу пати тоа може да биде и пречка. Ние се радуваме на тенденцијата што ја гледаме да бизнисите се повеќе лоцираат дека инвестирањето во развој на лидерските капацитети на своите луѓе се повеќе се прави. Посебно, мислам дека сега се приморани со тоа што дефинитивно на пазарот имаме една нова генерација на вработени, кои што едноставно ги збунува компаниите. Буквално имаме момент кај што кажуваат се направивме, ама нема промена. И ние тука излегуваме со моментот се направивте од тоа што вие знаете дека можете да направите. Може да има работи што не ги знаете, така да е добро да дадете шанса и тогаш се појавува моментот. Така да има тенденција и мислам дека е неизбежно, бидејќи се повеќе такви генерации ќе доаѓаат, стануваат работоспособни, компаниите сваќаат дека имаат проблем, сега клучното е колку побрзо сватат дека треба да научат, а не сами да се обидуваат, бидејќи тие го немаат. Ги немаат вештините затоа што растеле во друга околина, моделите на компаниите што до сега функционирале со новите генерации не функционираат и вработените заминуваат. И апел за нив да не дозволат да им заменат квалитетни луѓе. Луѓе што кажуваат, се бунат, реагираат, бараат, се подобро да каже, него да ќути и да замине. Подобро да реагира, подобро да е вклучен, него да молчи, да слуша и цело дека не најде нова понуда и таман си го онбордирал да ти го снеме. Така да има интерес, се радуваме на тоа, ама апел и да препознаат дека може. Господине Ѓуров, предизвикувачки ќе биде тоа, се чини, во наше општество, каде што голем дел од компаниите некако се инертни на промени од повеќе аспекти, дали е тоа зелена транзиција, технологија и така натака, па може би и во овој сектор. Ви благодарам за времето, секако ќе имаме и други прилики да зборуваме на оваа тема. Ви благодарам на можноста, супер што отворивте темата, се надам дека ќе допреме повеќе луѓе, продолжите да го правите ова што го правите, придонесувате да стане подобро. Ви благодарам. А ние, почитувани, продолжуваме понатаму.